денес е 7 април, Светски ден на здравието. Светската здравствена организација секоја година наметнува тема која што е актуелна за решавање на било кој здравствен проблем во светот. Меѓутоа, оваа година, исто како и минатата, темата самата се наметна, а тоа е борбата против COVID-19. Нашата установа, сакам да ве известам дека активно се вклучи во лекувањето против овој невидлив непријател. Нашиот ковид центар работи веќе 6 месеци. Во него ротираат повеќе од 100 здравствени работници по принцип на ротација. Дежурат, како што знаете, секоја трета вечер. Сакам да ме информирам дека до денес во нашиот ковид центар за овие 6 месеци се имаат лекувано 740 пациенти од Кавадарци, Неготино и пошироко, затоа што во текот на минатата недела веќе ние примаме пациенти од Валандово и од Градско, затоа што најблиските нивни медицински центри се пребукирани, се односно преполнети, и ние на драга волја ги примаме сите пациенти кои што имаат потреба од лекување против оваа болест. Исто така сакам да ви кажам дека до денес имаме во инфективна амбуланта прегледано повеќе од 10.000, остварено повеќе од 10.000 прегледи, а имаме тестирано со брзите ковид тестови до овој момент повеќе од 7.000 граѓани. Сето ова ќе каже дека активно и сериозен пристап имаме кон лекувањето во оваа болест. Сакам да им го честитам празникот, 7 април, Светскиот ден на здравието, на сите здравствени работници, да им посакам многу здравје, а воедно и да ги повикам да истраат во борбата против оваа болест. Истовремено да изразам огромна почит и благодарност до нив за сите нивни залагања, затоа што претходните бројки што ви ги кажав се само статистика, а за нас, верувајте, здравствените работници, ова не е статистика. Ова се страдања, ова се судбини, ова е борба за секој човечки живот. Им посакувам многу здравје, да истраат уште еднаш во борбата против оваа болест, затоа што нашиот повик е таков, ние мора сега да одговориме и да бидеме на висината на задачата. Не смееме да оставиме ни еден пациент кој што ќе побара помош да не биде згрижен. Истовремено, сакам да им посакам и на граѓаните наши, затоа што денес е Благовец, да им го честитам големиот христијански празник, Благовестение, се надеваме на добра вест, да им посакам добро здравје, меѓутоа сакам и да ги почитуваат, да дадеме еден апел, да ги почитуваат протоколите за лична и колективна заштита, се со цел да си го заштитат сопственото здравје, а воедно и да ни помогнат и на нас да се малку од малку релаксира притискот врз болничкиот капацитет. Истовремено, како и секоја година што правиме, им го честитам навршувањето на 20 години навршен стаж на сите оние здравствени работници што работат во нашата установа, како и на сите оние што заминуваат во пензија, и им посакувам многу здравје и подолго користење на пензијата. Од 29 март до 4 април Институтот за јавно здравје излезе со извештај дека Кавадарци има неделна инциденца од 583, запирка 3 на 100.000. Каква е состојбата, директоре, со пациентите кои што се лекуваат од ковид и како протекува вакцинацијата? Во овој момент ние во нашиот ковид центар имаме сместено 70 пациенти кои што сте во стабилна општа состојба. Во моментално збориме, затоа што сакам и тоа да потенцирам, за да знаат граѓаните дека овој нов британски сој може да доведе и до нагло влошување на клиничката слика, така да апелот уште еднаш стои за нивна заштита. Имаме 25 слободни места, значи имаме капацитет. Ние, за да ги примиме сите тие што во овој момент би имале потреба од хоспитализација. Инаку што се однесува до имунизацијата, до овој момент на нашиот вакцинален пункт имаме вакцинирано 198 граѓани, што ќе каже дека е процент некаде околу 80%, и тоа е многу висок процент, верувајте. Ги повикувам исто така граѓаните да се вакцинираат, затоа што тоа е единствен начин да се победи оваа болест, и
би кажал дека на крајот изборот е едноставен. Секој оној што нема да ја одбере вакцината, го избира вирусот. Трета опција немаме. А друга информација сакам да ви кажам дека досега во нашата установа за здравствените работници кои што работат во ковид се веќе вакцинирани и тоа се 72 на број, а останатите доктори, медицински сестри и болничари според националниот план и стратегија за вакцинација сме 77 денес ќе одиме да се вакцинираме во салата Борис Трајковски во Скопје и мислам дека тоа е една одлична бројка. Повеќе од половина вработени ќе бидат вакцинирани на оние кои што кажале на анкетата дека сакаат во овој момент да се вакцинираат. И сите оние, да речеме, кои што прележале, во овој момент немаат потреба да се вакцинираат. Што значи дека бројката е одлична. Честит празник и се надевам дека оваа 2021 ќе завршиме со COVID-19. Верувајте, ако некој се надева дека со желба за да завршиме побрзо, тоа сме ние, затоа што верувајте, ова не е флоскула, здравствените работници се изморени. Ние ќе истраеме, верувајте. Меѓутоа, заморот е човечка димензија, не стигнува и нас. Затоа ние можеби најмногу сакаме и посакуваме да конечно оваа криза со короната заврши.